Начелно помеѓу партиите преку нивните претставници договорено е изборите да се одржат на 15 октомври. И јас се надевам дека овој пат СДСМ нема да промени или да отстапи нешто, како што знаеше тоа често да го прави во минатото, кога ќе видат дека губат, па да пролонгираат, да бараат причини, алиби и така натаму. И се надевам дека ќе размислат уште еднаш за предвремени парламентарни избори, кое што беше и останува наше барање, со кое што ќе се разјаснат многу работи на македонската политичка сцена што се случија по изборите и со кое што ќе се даде можност на граѓаните да го кажат својот став за она што го правеше и СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ во периодот после изборите. Така што верувам дека работите ќе се одвиваат во добар правец. 15 октомври е најблискиот рок што СДСМ можеше да го прифати во тие разговори и се надевам дека ВМРО-ДПМНЕ како победничка партија на овие парламентарни избори ќе излезе повторно како победничка на локалните избори, а уште еднаш апелираме и за организирање на предвремени парламентарни избори на истиот ден на 15 октомври.